Почитувани медиуми, почитувани граѓани. Бидејќи СДС беше партијата која тврдеше дека постои наводен режим и диктатура сите овие изминати години, јавно ја прашуваме како е можно токму во тој период нејзините сегашни министри да спечалат по неколку стана, хациенди на море, деловни простории и дуќани и да имаат огромни депозити во банка. Или правеле криминал, или лажеле и манипулирале дека постои наводен режим и недемократија со цел да се доберат до фотељи. Еве неколку примери. Под услови на наводен режим, вице-премиерот на владата на СДС, Кочо Ангјушев, се стекна со капитал од над 28 милиони евра лично богатство. Како под наводна диктатура Ангјушев заработил пет стана во Скопје, деловни простории и куќа во Скопје, стан во Белград, куќа на Халкидики. Кој е рецептот? При што во наводна диктатура ќе се стекне вице-премиерот на владата на СДС со автомобилски брендови како Масерати, Порше, уметнички слики, златен накит и Ролекс часовници. Како премиерот Заев, под услови на наводен режим, според лично признание, заработил 6 до 7 милиони евра богатство? Како Заеви од просечно земјоделско семејство дојдоа до фирми кои за 10 години направиле обрт од 200 милиони евра? Како министерката без ресор во владата на СДС, Зорица Апостолова, стигнала до имот од половина милион евра, три куќи и стан? Како семејството на Шеќеринска стасало до четири стана, од кое е познато дека дел си ги рента самата на себе, отварајќи притоа скандал со перење на пари? Министрите милионери на СДС очигледно продаваа магла, кога јавноста ја убедуваа дека постои режим и диктатура. Нивната борба беше за фотељи, за власт и бенефиции, на сметка на обичниот и на сметка на обичниот и работен народ. Нивната борба е борба за зграбување пред се на привилегии и лично богатство. Ви благодарам.